акција. Смеа! Тинтири, минтири, тинтири, минтири, тинтири, минтири шоу! Добро беше. Учителот вика дека не се вика вика, дека вика се вика вели. Тинтири, минтири, тинтири, минтири, тинтири, минтири шоу! Поддржано од Jumping Clay Македонија. Тинтири, минтири шоу! Здраво, дечки. Здраво. Што сте направиле лом? Зошто е вака растурено? Ај, ја ќе ти помогнам. Ајде. Ајде. Не, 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 стоп, оставете ги, ми требаат. Аман бе, зашто ти требаат овие ѓубриња? Не, чекајте, ќе ви покажам нешто. Што ќе ни покажеш со ѓубре? Чекај. Еј, немој, не да сега. Што прави, сега ги ставивме во кесата и пак ги вадиш? Да, стварно, ние се мачевме да ги собереме, а ти ги пак ги расфрлаш. Сега ќе ви покажам нешто. Еј, што е ова, пластелин? Не, ова е специјална глина. И сега ќе ви покажам што можеме да направиме со ѓубре и глина. А овие може да ги соберам? Да. Еве го, готово е. Ема е убаво. Што е ова? Ова, на пример, може да биде чашка за моливи. Колку се убави! Ти реков? Навистина. Па добро, ајде да одиме. Ајде. Вау, колку убаво. Имам идеја! Еј, дечки, имам нешто да ви покажам. Што? Изненадување! Леле, колку е убаво! Фала, сама го направив. Па нели ти не сакаше да работиш со глина? Е, па се предомислив. Е, па ти реков, глина не е само да се гмечи и сучи, со неа се игра и се учи. Тинтири Минтири Шоу. Јазикот на Фејсбук може да го смените во пиратски. Е, како зборуваат пирати? Не знам. Денес кокошките имаат 226 проценти повеќе масти отколку што кокошките пред 40 години. И што треба тоа да значи? Дека овие кокошки се супер кокошки? Од сите животни, жирафите имаат најголем крвен притисок. Вау! Јас би сакала така. Па, не знам дали баш би сакала и ти така. Не е убаво да имаш висок притисок. Зошто? Така. Само една капка од моторното масло може да загади 25 литри вода. Многу малку. Леле, колку контаминира тоа масло. Тоа ич не е добро. Индиските домаќинки поседуваат 11 посто од златото во светот. 11 посто? Охохо! Ако земјата беше голема колку зрно песок, тогаш сонцето ќе беше големо колку порток. Е, колку сме мали, наспроти тоа големо, големо, големо. Тинтири Минтири Шоу. Еј, брат, што јадеш? Бомбона. Може и мене? Може. Да ми дадеш неколку. Еј, има и за мене? Е, па само ли за вас бе? А за мене не оставате. Земи. А што праиш така? Абе, нешто стомак ме фаќа. Абе, дај, дај уште едно бомбонче, може ќе ми е боле. Леле, сега полошо ми е. Е, тука нешто смрди. Наставнику, ве молам, многу ми се иде во тоалет. Абе, и мене ми се иде, ама бе, шо да правиме, мора да чекаме да задзвони. Бе, брат, што бомбони ми даде? Не знам, бе, баба ми вика за по надвор се, да не треба надвор да ги јадеш. Не знам. Лаксатив. Наставнику, а што е лаксатив? Лаксатив? Тоа е за по надвор. Ајде ти, овој, јаде. Ајде, ајде брзу веце, ајде. Шо пиете вакви работи, бе, јаде? Од каде лаксатив, Бог да. Тинтери Минтери Шоу. Африка е единствениот континент со копно на сите четири хемисфери. Па да, Африка е вториот најголем континент во светот. Кенгури живееле пред 12.000 години, биле големи колку носорози. Тоа се навистина големи кенгури. Расата на кучиња корги е национална раса во Велика Британија, исто како што кај нас е шарпланинецот. Тие се многу сладки. Во градот Сиетл во Америка е забрането да се фрла храна со закон. Браво, значи така треба да е секаде. Дали сте знаеле дека златото може да се јаде, но малце е скапо? Јас мислам дека малце повеќе е скапо. Дали сте знаеле дека човекот во просек зева 250.000 пати во својот живот? И како да не? Тинтери Минтери Шоу. Еј, дечки, а ќе одите утре на тинејџерската забава? А во колку саат е? Епа, во 11 вечер. Ги молев моите, ги молев, ги молев, ама не ми дадоа да одам на забавата. Јас не ни прашав. Епа не се фер. Брат ми го пустија, а мене не. Камила, колку години има брат ти? Па 4 години е поголем од мене. Е, па сеа, него нормално дека ќе го пуштат на поголем. А тебе, Мила, те пуштија? Не, не ме пуштија. Ама јас ќе најдам начин да отидам. Е, како, кажи? Ајде да избегаме, бе. Па ќе не бараат со полиција. Ама нема ни да знаат дека сме отишле. Е, како нема да не приметат? Па кога ќе мислат дека сме си легнале, ние оп, ќе се станеме и ќе си одиме на забавата. И онака нема во кревет да не бараат сеа. А, не, не, ја таква работа не можам. Дечки, моите ако дознаат ќе ме направат ќофте. И мене ми е страв да бегам. Па мене не ме. Мила, што ти се случило, бе? Изгледаш како да згазил воз. Не си далеку од вистината. Беше вчера на забавата, како помина? Подобро не прашувај. Зошто? Не ти успеа планот? Ми успеа, ама... Ама што? Ама ме чекаше големо изненадување кога се вратив. Пријатно изненадување или непријатно? Ептен непријатно. Што мислите, зошто сум ваква? Кажи, кажи, што се случи? Еве вака беше. Тато! Кажи, Мила! Може да спием во дневна? Зошто? Па сакам да гледам телевизија. А, спи, што да ти кажам. Мила! Молам. Легна? Да. Немој да си ми го изела чоколадото. Во ред. Тато. Тато. Како не ти е срам, бе? Со што сум заслужил ја ово? Кажи ми со што сум заслужил вака да правиш? Ќе ми јакаш ти по улиците на 12 години, а? Тато, сакам ова? На. Тато, сакам ова? На. Тато, може ова? Може. Што е оваа работа? Ќе бегаш, мангуп ќе ми се правиш. Е, па иди си сега. Ај, гитла таму у детска соба. Ајде, станај. Со мајка ти ќе се разберете. Господа, чувај да брани. Уф. Тинтири Минтири Шоу. Кога луѓето од Колумбија одат во кино, наместо пуканки, јадат сушени мравки. Сушени мравки? Па тоа не е убав појадок. Гавраните кои што се чуваат дома може да научат да зборуваат. Па не би сакал да чувам гавран дома. Бадемите и праските и припаѓаа на истата фамилија плодови. А како се презива таа фамилија? Плодовски? Дали сте знаеле дека во просек јадете 35 тона храна за време на животот? Е, како тогаш не тежиме 35 тона, а? Објасни ми тоа. За да се сврти околу Сонцето, на планетата Плутон и се потребни 248 години. Колку години? 248 години. А, толку години, а? Тинтири Минтири Шоу. Наставничке. Значи, денеска ќе учиме за планините во Македонија. Како што знаете и како што може да видите на картата, Македонија е главна Наставничке, планинска наставничке, земја. Наставничке. Запамтивте? Давид, не дигај рака, слушај. Планините се делат на две групи. Наставничке. Шарски планински венец и Осоговско-Беласички планински венец. Калин, запамти? Да. Наставничке, наставничке. Шарскиот планински венец започнува во крајниот северозападен дел на Македонија. Аман бе, Давид, ми сметаш, доста дигаш рака. Продолжува преку западниот, тишина таму во последен ред. Наставничке. Наставничке, дај веќе, дајте му збор, не можам да слушам што предавате. Значи, шарскиот појас, како што реков, Наставничке, наставничке. А уште еднаш кажи, наставничке. Во крајниот северен Наставничке. западен. Кажи, Давид. Ај, повели, Давид. Може да одам до WC? Ајде, оди и веднаш да се вратиш. Ајде, побрзо, побрзо, ајде. Фала Богу. И значи, до каде стигнавме? Давид, што е работата? Нели во тоалет ти се одеше? Наставничке, не можам во тоалет. Зошто бе, Давид, не можеш? Нели не можеше да издржиш? Па ми се укочи раката. Не можам да ја мрднам. Ајде. Ај, седи така, ќе предаваме. И значи, се протега. Тинтири Минтири Шоу. Здраво. Здраво, дечки, ми се наводенија патиките. Ајде. Како? Па згазнав во едно вирче. И сега како ќе одиме на роден ден? Не знам. Ајде, оди, смени си ги патиките, побрзо ќе те чекаме. Е, фала ви многу, почекајте ме, место патики чевли ќе облечам. Што се смеете? Ништо. Што е смешно? Па кажа чевли. Па како да кажам, чевли се викаат. Ха, како баба ми што вика чевли, не се викаат чевли, се викаат кондури. Е, како да не, кондури. Ха, чевли викаат само бабите, сите викаат кондури. Да, да, па и баба ми вика чевли. Јас, дечки, не знам за вас, ама ќе одам да си ги сменам чевлите и баш имам нови чевли, жолти. Леле, жолти рече, па нели не се вика жолти? Па не се вика. Е, како се вика? Жути. Жути кондури, а не жолти чевли. Многу бапски звучи така. Е, како да не? Ајде, јас си отидов. Ајде, чао, Кони. Ајде, чао, Кони. Чао. Добар ден, ученици. Добар ден, наставничке. Ајде, да не губиме време, да почнеме да ги читаме составите што ви беа за домашна задача. Ајде, Ангелина, стани, прочитај го твојот состав. Беше тивка и темна ноќ. Се слушаше само по некој лаеш на куче. Полека жутото сонце изгреа над старите покриви. Злаците ме разбудија, брзо станав, ги облеков кондурите и тргнав на школа. Стоп, Ангелина. Овде приметив три, мислам беа три огромни грешки. Марија, дали примети ти нешто, некаква грешка? Не, наставничке, не приметив ништо. Ајде да ми кажеш како се вика, жуто ли се вика, жуто сонце? Да, наставничке. Уф, море мајко, земјо, Индио, не сакам ни да слушам понатаму. Школа ли се вика? Да. Кони, примети ти некоја грешка? Да, наставничке. Ајде, кажи што? Не се вика школа, туку се вика училиште. Не се вика жуто, туку се вели жолто. Исто не се велат кондури, туку се велат чевли. Браво, Кони. Петка. А вие двете единица. И да поднаучите малку македонски јазик и како се зборува правилно. Ајде. Тинтери Минтери Шоу. Дали сте знаеле дека човекот може да живее без храна 2 месеца, а без сон 11 дена? Е да, ако не се наспиеш убаво, не можеш да функционираш. Дали сте знаеле дека на 10 април оваа година за прв пат е направена фотографија од црна дупка? Е, како ја фотографирале кога е црна? Дали сте знаеле дека бојата што е искористена да се обои Ефеловата кула тежи повеќе од 10 слонови? Вау, тоа многу тешка боја е, а? Дали сте знаеле кој го измислил телескопот? Кој? Галилео Галилеј. Галилео Галилеј, лелелеј! Златото е откриено на секој континент, буквално на секој. Значи секој континент има злато. Знаете дека планетата Плутон го добила своето име од едно 11-годишно девојче? Еј, девојче именувало планета. Интересно. Во Дубаи е супер да си дебело дете. За секој ослабнат килограм награда добиваш 2 грама злато. Јас, навистина, немам коментар на оваа занимливост. Тинтери Минтери Шоу. Еј, Илина! Што е? Ајде се договориме за скечот. Каде ќе го снимаме? Епа, ајде го снимаме надвор. А не ми се оди надвор. Зошто е? Мрза ли си? Ајде ќе го снимаме тука. Може. Може. Ма каде ќе седиш ти? Е, ајде таму. Е, не може, јас седам овде. Е, па тогаш јас овде ќе седам. Е, па не може јас овде да си седам. Е, па добро, јас тогаш не снимам скеч. Чао. Не, не, добро, ајде, ја ќе стојам. Седни ти. Благодарам. А кој ќе ја каже првата реченица? Еве, јас дека сум главна улога, значи ќе дотрчам од таму и ќе кажам: „Еј, дечки, знаете што има ново?“ Е, не може бе цело време ти, само ти да кажеш цело време првата реченица, па ја ќе ја кажам, ти шо ако си главен лик? Леле. Леле. Ле. Ми текна. Двајца се караат, третиот користи. Јас ќе ја кажам првата. Добро бе, кажи ја. Е, зашто ти да ја кажеш? Ајде ти кажи. Ајде бе, ја ќе ја кажам. А шо ќе кажеш? Еве вака, ќе истрчам и ќе кажам. Е, дечки, знаете што има ново? Е, не може тоа така да го кажеш, треба повеќе емоции да имаш. Е, па, шо, колку емоции сакаш да имам, да плачам? Е, баш ќе биде интересно ако плачеш. Како тоа ќе плаче? Треба да биде изненаден. А шо, сакаш да кажеш дека не знам да глумам? Па, сега јас подобро глумам од тебе. Ти подобро од мене, ти врска немаш од глумење, ниту пак да смислиш скечеви. Доста, Халим, преку глава ми е више од тебе. Па и од мене ми е од тебе. А мене ми е од двајцата. Што правите вие тука, бе? Се спремаме за скеч. Па не треба вие да снимате скеч? Ајде, Калин, иди ти таму со Еме, а вие две на занимливости. Ајде одма. Свашта. Глупост! Тинтери Минтери Шоу. Еј, луѓе, знаете ли дека планетата Плутон има шара во облик на срце? Што се случува со планетата Плутон? Многу интересна е, а? Жените живеат подолго од мажите заради тоа што нивниот имун систем е појак од на мажите. Што треба да значи тоа за мене како машко? Ајфеловата кула требала да биде изградена во Барселона, но била одбиена од Шпанија. Не би можел да ја замислам во Шпанија. Дали сте знаеле дека на Алберт Ајнштајн му било понудено да стане претседател на Израел, но тој одбил? Па зашто да биде претседател кога може да биде научник? Најтешката златна плочка во светот тежи 250 килограми. И таа вреди 10 милиони долари. Во Јапонија можете да купите сладолед со вкус на јагула. Не јагода, јагула. Е, зашто да купиме сладолед од јагула? Кој би сакал да јаде сладолед од јагула? Не знам. Тинтири Минтири Шоу. Всушност, да Аријан доби за казна, треба, го преместија во друг клас. А, слушнав дека за Марко го префрлија во друго училиште. Сериозно? Да. Што доби во тестот по математика? А, петка. И јас, нели беше прелесен? Што? А, нешто. Седи. Добро. Лежи доле, лежи. Стани. Стани. Лег. Сврти се. Сврти се. Што правите, бе, деца? Вие нас ни викате? Јас си го дресирам кучето. Боже. Ајде, ајде, Дон. Тинтири Минтири Шоу. Тинтири Минтири, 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 Тинтири Минтири Шоу. Холивуд се плаши, идат деца наши, тука сите глумат, пеат и постојано се смеат. Некој црта, некој игра, дава гол, а ние го имаме Тинтири Минтири Шоу. Тинтири Минтири, Тинтири Минтири, Тинтири Минтири Шоу. Иде и камера исто така. Акција! Секој талент место свое сака. Со супер авантура, гледај, правиме култура и ти не паѓај во замка. Излези од рамка. Тинтири Минтири, Тинтири Минтири, Тинтири Минтири Шоу. Тука играта сериозно се сваќа. Секој наш филм добра порака праќа. За некому од рака да му појде, само треба кај нас да си дојде. Тинтири Минтири, Тинтири Минтири, Тинтири Минтири Шоу. Тинтири Минтири, Тинтири Минтири, Тинтири Минтири Шоу. Сети се на нашата Facebook романса. Дај ми ти уште една шанса. Животот не е така прост. Јас го лајкнав секој твој пост. Шеруваш ти, шерувам јас. Мора за нас да има спас. Твојот анлајк мене многу ме мачи. Смирди, праќам рецепт за колачи.